ден, драги наши пријатели на вкусот на традицијата. Верувам дека сите сте добри, среќни, весели. Сега и со ова топло време и пролета ни се овозможува да можеме да прошетаме, да пешачиме, значи многу активности повеќе за разлика од зимата. Еве ви една добра локација каде што ќе можете да се прошетате. А тоа е да дојдете токму овде каде што ја снимаме емисијата Вкусот на традицијата во комплексот Златно буре Кучково во селото Кучково во непосредна близина на Скопје. Или го знаете патот од Волково, па доаѓате право во Златно буре Кучково. Тука ќе си направите прошетка со пријателките, со пријателите и на крајот ќе си дојдете токму овде да си каснете убава салата со убави доматчиња, пинџурче, некои убави така специјалитети што вас ќе ви ја задоволат потребата за убав и вкусен ручек или вечера. Сега сакам во секојдневната исхрана редовно да си имам некои чорбички. Тие ме освежуваат, ме хидрираат и едноставно ми е многу лесно на стомакот. И затоа сакам многу често да си ја правам мојата омилена чорба, која што посебно по рецептот, баш специфика онака за северниот дел на Македонија, затоа што по старите луѓе во ова чорба од пилешко месо, каде што вие можете не само бело пилешко месо, можете крилца да ставите, можете да ставите копанчиња, надкопанчиња. Значи, што и да имате од пилешко месо, важно базата е пилешко месо. Ставаат обавезно патлиџан во таа чорба и толку ми е освежителна, дури на крајот лимон која ќе ставам, нешто прекрасно. За оваа чорба да ја направите, вас ќе ви биде потребно еден стек пилешки или еден батак со карабатак или два батака или повеќе крилца, дозата одредете ја сами. Два компира кои што се излупени, измиени, насечкани на коцки. Еден патлиџан така поголем, една китка мактонос, малку лукче, еден морков ситно сечкан, една коцка од зеленчук за супа, за да го засили вкусот на супата, малку сол, малку мешан сув зеленчук и по вкус можете да додадете и бибер, затоа што кога сакаме да јадеме топла чорба, да ставиме бибер, па така да не затопли, нели? Ајде сега да почнеме со подготовка на супата. И малку масло по потреба ќе ни треба. Тоа е многу малку, затоа што оваа чорба се вари, потоа се вади месото, ситно се сечка и дури може со она лажица за правење пире, сите состојки да ги измечите. Така треба да биде густа, кашаста, многу вкусна. Прво ќе ја ставам водата во тенџерето. Еден литар вода. Значи имаме вода по потреба, ја сега ставив 1 литар и масло по потреба. Доколку правите поголема количина на чорба, ставете 2 литри вода или литар и половина, исто така не повеќе од 5-6 супени лажици масло, затоа што нема потреба. Сега ќе го ставиме месото да се вари, заедно со сите останати потребни состојки. Така. Нека се вари месото, ќе го ставам компирот да се вари. Така. Ќе го ставам морковот. Ќе го ставам и патлиџанот, веднаш се става. Така. Ја ставам коцката за супа. Ќе
Ке ставам сол. Така. И ке ставам малку мешан сув зеленчук. Така. И малку бибер. Макдоносот ке го ставам откако целиот зеленчук во чорбата и месото ќе биде добро сварен. А ќе видите потоа што ќе направам. Само прво морам да чекам да се свари. И ставам бибер на врвот на лажичката. Ете така. И ќе го додадам и лукчето. Па имаме 3-4 чешниња лук. Значи да повториме. Имаме вода по потреба, најмалку 1 литар, имаме масло по потреба, имаме пилешко месо, зависи од количината. Например, за 1 литар вода, доволно еден стек кој што има 200-250 грама, а како што ви кажав, може и бата кара, бата копан, надкопан. Понатаму имаме 1 морков, неколку чешниња лук ситно сечкан, 1 китка Макдонос ситно сечкана, 1 коцка за супа, имаме 1 патлиџан ситно сечкан, малку сол по потреба, нели, и зачините други, па и можете да си ги ставите по желба. Има некој сака ловоров лист да си стави внатре, некој па нешто друго. Тоа по желба нека биде. Ете така, неколку чешниња лукче и го оставаме да се свари. Промешувам. И таман и белото пилешко месо брзо се вари и ова ќе биде заедно истовремено сварено. Нека си се вари. Сега го вадам мефцето, го сваривме убаво и целото зајре внатре е сварено, но пред да го насечкам, ќе земам со лажицата со кој што правам пире, значи се е одлично сварено, путер е сварено. Така. Колку да биде баш онака не како пире, туку покашаста да биде чорбата. Така и ќе ја пробам за на крајот за сол, ама мислам дека е добра. А сепак да се препознаваат парчињата од зеленчукот. Сега го враќам на ринглата. Така. Ќе намалам. И сега ќе го насечкам мефцето. Да биде како конци. Така. Дури сечејќи го оно ќе се подизлади, значи можете им меѓу прсти така да го направите, баш како конци да биде.
Ете така. Еве го тоа. Значи баш да биде како конци. Сега ова да го ставам внатре во тенџерето. Сега ќе му ставам и малку макдонос. Одлично. Сега и остатокот ќе го намалам. Затоа што е веќе се одлично сварено. Така. Сепак е врело. Дури тука по желба можете и кисело млеко да ставите. Јас би ставила, значи по мој вкус, би ставила малку јогурт во супата. Да, и мислам дека сега ќе замолам да ми донесат малку јогурт. Тоа ќе биде полн погодок. Еве, гледнете. Гледајте. Токму тоа треба за ова. Уште минутка-две да повари и таман си е. Навистина би ставила јогурт. Имам јогурт тука. Тоа би било полн погодок. Полн погодок ќе биде. Ова и не само како чорба, и како оброк. Прекрасно нешто. Кога ќе ја сервирам, ќе ставам или малку павлака, може или кисело млеко внатре. Прекрасно ќе биде. Еве сега да зголемиме температурата и за тоа време ние веќе ја поставуваме масата и како велат повелете сите на топла чорба. Може или кисело млеко или пак лимонче одозгора. По ваша желба. Време е за топол оброк, време е за пилешка чорба. Пилешка чорба со патлиџан. И со сите зарзавати, значи со морковче, со лукче, пилешко мевце за мерак и многу макдонос. Да погледнете. Вистинско уживање да се јаде ваква чорба. Зошто? Затоа што е здрава. Се има во неа. Сега она е тоа што јас ви кажав, што сакам во чорбата да ставам или малку јогурт или малку кисело млеко. А може исто така и со лимонче. Еве. Празник. Празник. Ова ни треба, верувајте, секој ден ни треба. Како се промени вкусот, ама за 1 секунд кога му го ставив макдоносот внатре. Значи, како ја јадете, така ви се лепи за душата. Така освежителна, колку е лесна, полна со македонски вкусови од нашиот зеленчук. Прекрасна. Направете си оваа чорба, можете и за појадок, и пред ручек, и навечер да ја јадете, во секое време. И уживајте
во овој вкус. Драги мои, се гледаме во следната емисија Вкусот на традицијата и знаете како велат, јас едноставно, тоа некој поет го кажува, јас едноставно не ги мразам луѓето, туку јас се оддалечувам од нив, затоа што калта од чевлите можете да ја симнете, но калта од душата на човекот никогаш не се симнува. Затоа бидете внимателни. Кој ве обкружува вас? До видување, се гледаме здрави, живи, заарно, зубаво следната емисија. До видување.